Прашање, може ли? Ги наоѓате ли апотеките во апотеките лековите често? Не, не. Па пуно правим обедага, нема лекови. Јас не сум заинтересиран за лекови уште. За раќе и за вино сум заинтересиран. Најни су превентивните мерки за заштита од грипот АH1N1, свински грип, попознат меѓу граѓаните. Не, сум нешто запознаено. Слушам дека влада и друго што ми кажа. Не се заштитувате како со обичниот грип, не, пример? Не, так, ќе пинемо едно чашку раки и готово. Ќе пројде. Дали често ги наоѓате лековите на позитивна листа во апотеките? Мале, нигде нема, како да ќе ги најдеш? Сами ли ги плаќате? Па кој ги плаќа? Татко ми од гробишта нема да ги плаќа. Сами ги плаќамо. Не бива со собија лекој овако. Дали државата доволно се грижи за сиромашните, односно за социјалните случаи? Не, слушай ти кажу, ја не дочују малку посилно збори. Само они не се дава пари. Колку чини здравецот? 6 месеца. Колку чини? Колку? А? Го купуваат ли луѓето? Не. Брале смо го из планину. А? Здружението на бранители 2001 година, заедно со сите здружения на бранители од Република Македонија, им го честита денот на зависимост на граѓаните на Македонија и на граѓаните Куманово со желба за... Каде планирате ова лето на одмор? Ова лето планираме за август на 15 и треба да одиме на Стругал. Таму е најболе во Стругал. Има французи, американци, немачки, италијанци. Разни народ има, туристи, полно има. Таму ќе одиме за август, ќе правиме музика, жива музика, екстра бинго. И поздрав. Кажи ми, скапо ли е во Струга? Колку пари ќе потрошите? Таму не одиме во Охрид. Таму приватно има 150 динара дневно. Одиме четворица, тапан, гармоника, каринет и тоа. Капате во езерото? Се капемо во езерото, во кајчето таму. Бидете поздравени, фала во Стиманово и чао, чао. Благодарам. Може? Е, фала. Чекате малце, другари. Ова е од годината, целата година, од прошиот година, што беше, па до сега, ни вртат, чути, ни вртат. Ај сега, ај помалку, ај пак ништа, ај ми како слодарни искачаме саме од нас, за граѓаните, за нашите граѓани. Ми зависиме од нив и они за нив зависиме од нас. Па на дрва на што ќе се грееме на мен? Но... Кажи ми, скапо ли е грената сезона да се... Па како не е скапо, ама што да правиме? Ја денеска купив 2400 денара на мене. И? Па што, што да правиме? А? За колку кубика? 7 кубика, рачунај, 7 кубика искачао јадо... И јадо и 700 и нешто денара искачао. Не, ефтино, ама скапо е, што да правиме? Ама мора да се живее. А струја... Струјата пак ќе се покаче, ама мора да се живее некако на мене. Не кореспондира со здравствените состојби. Чисто Куманово. Па не знам, ја од село сам, немам поима, ама идеја ми слабо, не се чисти. Не е чисто. Што најмногу ви недостасува вам како граѓан? А ја сам од село. Па вака, знаеме дека општина Куманово ја стави изградбата на дел од булеварот, трета МУП, во својата програма, затоа дел распиша тендер, како најповолен понудувач се јави Хулјуси Комерц од Куманово. Работите се одвиваат непречено, со добри услови за да се финишира во текот на оваа година. Почваме со изградбата и проширувањето и на тротоарите и на сообраќајницата од Митев мост до патот за Кумановска бања. Да стварно се вестоп, извинете. Да... Кажете ни дали планирате да одвоите средства од вашиот семеен буџет и да заминете некаде на одмор или бевте? Да, ќе отидеме на одмор, нормално, али околу соседите не. Грчка не, Србија не, Бугарија не и Албанија не. Хавајските острови, мадам. Чао! Благодарам! Ма, фамилија! Чекај! Само едно! Ај, само едно! Чудите! Сад, ево, да сте во Загреб, напред!
Посакуваме добро вечер во вечерашниве вести на телевизија Куманово. За најавата го издвој... Сгреши! Никој не ми се јавља да ми каже. Може? Во продолжение и една куса вест. Не е куса вест. Ај ставите рабички. Чека да га смислу. Продолжение и една информација. Не информација. Најава. Известување. Известување. Фала. Молим. Боже. Добро вечер. Оваа се вестите на телевизија Нова. И времето денеска. Во Куманово и околината денеска преовладуваше сончево време со мала до умерена облачност. И за утре метеоролозите најавуваат слично време. Тоа значи сончево во предпладневните часови и во попладневните часови мала појава на есак. Е, па ја ти кажа да га слепу. Убаво кажа. Убаво! Леле, леле. Што работите? Денеска е оправдала... Значи, се трудиме и работиме да ја оправдаме довербата и секако гледаноста од ваша страна. А кој труди и работи, кој труди? Кој се труди и се труди? Кој труди? Почитувани гледачи, добро вечер. Вие ги следите вестите на телевизија Нова. Една учебна година заврши на есен... Трену, ќе земам да искршу све. Почитувани гледачи, добро вечер. Вие ги следите вестите на телевизија Нова. Една учебна година заврши, на есен започнува нова. Во Кумановската гимназија Гоце Делчев, во новата учебна година... Аман бе. Више не се враќам, па нека биде... Какво биде? Булум. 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 Или да ти помогам? Па не веќе, да избрашиње нормално годи. Може, ај. Почитувани гледачи, толку за вечерва. Уу, не донесе мако вод. Ајде, бидна. Бидна ли? Уу, седам таман. И време е за времето. Во Куманово и околината денес преовладуваше претежно сончево, пријатно и вистинско пролетно време со максимална температура до 16 часот измерена во пладневните часови. Толку во овие вести, благодарам за вниманието и пријатна вечер.